Здружението на граѓани Роми денеска ја одржа четвртата форумска сесија од проектот Здружени сили за заеднички интереси, чија цел е да се подобрат условите во кои живеат ромските граѓани во делот на инфраструктурата, животната средина и образованието. Мустафа Саидов, координатор на проектот, по завршувањето на последната форумска сесија изјави. Целта на сите овие форумски сесии беше да се дефинираат приоритети за третман или за решавање на одредени проблеми во ромската заедница. Се групираа луѓето во три категории, тоа е образование, животна средина и комунална инфраструктура. Имавме конкретни предлози, добри предлози за решавање. На овој четврти форум веќе имавме дефинирани проекти и во таа насока, значи, беа конкретизирани, да речеме, во делот на животната средина како еден од повисоките приоритети, а тоа е третманот на дивите депонии околу игралиштето кај местото викано Колерски гробишта. И најверојатно таму, од сите овие наши дискусии, од сите овие приоритети кои ги дефиниравме, ќе произлезе иницијатива за третман таму. Во рамките на проектот се предвидени средства за што ќе биде објавен повик во текот на месец јануари и сите локални здруженија од општина Кочани ќе имаат право да аплицираат на тој повик. Наредна фаза е започнување на реализирање на проектите за кои е обезбедена финансиска конструкција. Преку реализација на конкретните проекти ќе се подобри животот за ромското население во општината.